Вега, друштвото за сметководствени и консалтинг услуги, составено од долгогодишен професионален тим, им нуди на своите клиенти брза, професионална, ефикасна и квалитетна услуга. Достапни 24 часа во денот, 7 дена во неделата, Вега секогаш ја дава истата квалитетна услуга во поглед на сметководствената евиденција, анализа, даночна евиденција и даночен консалтинг, планирање и проекции, изготвување на бизнис план и инвестициона програма, следење на сите програми за грантови, субвенции и финансирани проекти. Вега секогаш на ваша услуга. Има еден град на светлината, обвиткан со радоста на детството, на топлината. Има еден град во мирисот на липите. Ах, таа убавина, како лавина. Таму воздухот е топол, леплив и прозирен, создаден од игрите на блесоците, од шумот на реките и потоците. Таму светлината чиниш во снопче од убавина се свело. Таму негото од сонцето блиста цело. Во Скопје, таму е Божиот преграб вечен, а звездените ноќи се волшебства среде патот влечен. Има еден град на светлината. Таму ликот на сонцето никогаш не заоѓа. Таму среќата секогаш се раѓа. Тој светлосен град чудни приказни за волшебства чува. Таму неба задгробна тишина клуба. Во тој град на светлината една песна радосна како живот плавна. Песната од испонот, од давна. Песната на молитвата која ја чуваме в гради. На неја се навраќаме кога сме стари и кога сме млади. Тоа е песната за еден волшебен, чудесен крај. Песната за нашиот светлосен рај.
Да се сетиме на Парго од Црниче. Неќе му крене паметник Скопје. А и зошто би? Рамно пред 5 децении, со штици од ограбена ограда, со завртки и пердови, аероплан направи. Не равнимај го, му се подсмеваа величави. Легот за ништо го јадеш. Тој, тоа па тоа. Малоумен умник, ко секој сонувач. Но еден ден го снема. Чиниш би сон од клетка раскринат. Едни го затвориле, други го закопале. Неграмотниците не знаеле. Лета Парго во височини, меѓу галаксии, коловози ни постила лево и десно без свиоци. Постојат градови и градови. Оние кои се тука заради неколку илјада жители, заради раскрсници и семафори, градови на никоја случајна општина. Но ретки се оние кои ако мали ги опрејуваме во романсите или се делат на биографиите на славните поети, сликари и актери. Луѓето во Скопје се толку звездени и постојано се запрашуваме кои се овие луѓе кои тука живеат. И Бог како постојано да ми го упатуваше во мојата душа на светлечки воски, затоа што толку тука бев родена. Среќни се луѓето под овој небесен свод, размислувам. Среќата е тука очигледна таа интензивна во мирисот на свежи утрински рости, дивите јулски цреши воздуха од електрик и топло од живота. Снежните ноќи се оние најразкошните во Скопје, кога градот туне во златно блеска во бавина и како само тука снегуците високо да калцуваат на небото, а секоја од нив обоена с радост. Чудни приказни за волшебство овој град раскажува. Често се навраќам на онаа кога во далечната 1689 година Скопје било опфатено со смртоносна епидемија на колера. Во тие далечни векови градот бил запален и горел со пламени јазици, но колерата не се оправила. Така Скопје ги предаде на оганот зградите со најубави мермери украсите од злато на кои далечните при позадија. Скопје сепак не изгоре и не се стори пепел ниту во нашето поблиско минато кога силниот замах на земјотрес го затвори. Скопје секогаш беше под божествена заштита како ангелите водени од Богородица да го чуваа од вечна забора за целосно пропаѓање. Ако би го пропатувале целиот свет, кога броделе низ безброј градови со грандиозна архитектура, сепак единствено во Скопје ќе го почувствуваме тој волшебен благослов од Бога преку светлината и топлината на сонцето. Да, во овој град чиниш топлината е предуслов за постоењето, а светлината е присутна. Никој друг град нема да ве восхити со својата нежност и на таков уникатен начин како тоа што ќе го направи Скопје. Таму долу реката Вардар, таму горе планината, од една страна Мапи и манастирот Успенијето на Пресвета Богородица, прошаран со цветни ливади и силни карпи, како да ни проговорува нашата духовна мајка дека во животот се ќе помина освен убавината и светлината на љубов. Таму во Скопје ги видите брзаците на кањоните, убавините на водата и сакате долго да се обрадувате. На другиот крај од градот достоинствено се исправени волшебните падини на Водно, каде што се наоѓа црквата Раѓањето на Пресвета Богородица, на чија средина на врвот се издигнува крстот, како символот на победата и љубовта и страдањето. Символот на достигнувањето на Бога и постојаниот воздух на спасението. Колку е прекрасно чувството кога ја гледаме смарагната река Грематка, чиниш воцејот на сребрените огледалца е одразот на собствената душа, како во нив да потонуваш, го ослушнуваш чукањето на срцето и сите периоди во животот се споиле, а времето не постои. Тука го слушаш гласот на животот и на вечното постоење, со благодарност кон оние кои го напуштиле овој град, а толку љубовно. Таа река како машина. Како тукму таму да го наоѓаме вечниот мир и спас, таму како да се отвора вратата на една нова стварност во која сите животи стигнуваат, сите купнежи како да немаат смисла. Токму на тоа место кришом звиркаме во невечното небесно царство и само се прашуваме како тука да останеме и одател да го гледаме светот во кој не сватило како се најде. Ниту сјајот на тревата, ниту шумот на лисјата не крепери со толкава светлина,
како што можеме да го видиме во Скопје. Во сликата на Скопје, градот на светлината, луѓето иако блиски на нашето срце не напуштиле, сепак како трајно да се меморирани во магијата на топлината. Длабоко ги чувствуваме, а тие не милуваат со своите раци како да сакаат да ни кажат тука вечно со нив ќе останеме. И тоа не е само пуста тага, туку еден завет дека во светлосните зраци на ова наше македонско и скопско сонце вечно ќе го гледаме нивниот лик, низ спомените, низ мемуарите на детството, низ скопските фонтани, паркови улици. А таа емоција тука останува и не се прелива во болка, ниту во тага, туку во еден копнеш повторно да ги слушнеме златните шумови на скопското сонце, кои ни шепоти дека тие не напуштиле, иако животот одминува, а тој изгубен рај никогаш немаме сега. Сепак, во овие градски светлини срцето исполнето со една радосна сета, една надеж дека отаде хоризонтот, со нив повторно ќе се најдеме на некои нови улици, некои чудесни цветни градини под некои нови пейзажи. Во мрежата на постоењето како денес, секој од нас поединечно да ги фаќа за себе спомените на овој чудесен град. Град кој неповторливи приказни за нас раскажува, за нашите родители кои не милуваа во преградка кога паѓат на првите початки телевизија на нови гуми, мирис измешан со боите на земјата на нашиот градски парк Скопје, како да ни ја подаваше својата светлост на рака, кога и за прв пат се влюбувавме и возбудено шетавме по улицата Максим Горки, која до ден денес се шири таа возбудлива опојна на доцните пролетни цветови и кога граѓите на тежната југнив со свежината и топлината ми ги милуваа срцата. Да, тие улици на влюбените никогаш не се забораваат, а овој град токму таа мирис ја памет. Во Скопје, како на ниедно друго место живеат боите на годишните премиња, а јас толку живо се сеќавам дека пред Божик и Свети Никола мајка ми ќе не пробудеше и возбудено велеше станете, паднал голем снег, децата направиле голем снежки на вистина. Снегулките на мојата скопска улица високо танцуваа на небото, а секоја од нив беше овој. Потоа јас и сестра ми пиевме какао во оној посебен порцелан што го се чуваше само за празниците, а во те кафе и возбудено ги планиравме светлите пратнични денови кои надоаѓа. Во Скопје повеќето од нас ги славеа своите назначени датуми на животот. Датуми останати во сликите на сеќавањата, но без кои овој живот и без миризот на овој град изгубиле значење. Спомените скриени во срцата, како да стануваат неми докази на фамилија. Се сеќавам на моите гимназиски денови, како и вашите сега на мативник, на дискотеката Парк Хард Рок. Се сеќавам дека во овој град пролеав и милиони солзи во тажните настани што го чинат животот. Но Скопје е мојот и нашиот дом. Тоа секогаш остануваше исто, ме милуваше во светлината, ми даваше надеж со топлината и љубов помешана со долина. Да, Скопје е токму тоа. Градот на светлината, градот на домот, топлината, град кој низ сите разрушувања палење и низ ветриштата на војните повторно се раѓаше како феникс и на тој начин стана легенда на победата. Затоа наша заедничка задача е дека оваа убава ноемвриска вечер на роденден Скопје ни е постојано да го опремуваме, сами го напишуваме и да го постигнуваме како што тој нас несебично ги даруваше и ни ги дарува со своите сили. Да, јас акцентот ги оставувам на тоа постојано. Ти што ќе стоиш на газибава, потом ќе чуи. Одовде и јас сум Скопје го гледал. А денот беше пролетен. Од тие кога во меко единство се плетат свежите линии на крововите и сека топла е зелен водоскок. Со поглед малце премрежен сум бил одошто молчам, но видовите јасен. И знај, јас сетив дека овој повик мој е најсмел заграб во иднината. Со твојот дух е преграб, јас би рекол, и како остра секавица сече, век по век тој и вика, клика, рика, мисли на мене.